реченици. Еве ги овие именки. Ги дадов минатиот пат за да се направат реченици со каде што ќе се користи присвоен член, и во номинатив, и во акузатив, и во датив. Првата именка е das Wörterbuch, а личната заменка е sie, односно за нејзе треба се користи присвоениот член. Ако е полесно, јас можам да го направам и следново. Само ќе ми дадете секунда. Да. Еве го документот, еве го прво номинатив. Ивана, како ќе кажеме ова е нејзиниот речник? Ја имате и табелата. Das ist ja, richtig, das ist ihr Wörterbuch. И јас го барам нејзиниот речник. Да. Ich suche, се еве табелата за акузатив. Ich suche. Нејзиниот Wörterbuch е од среден род. Ио. Еве, од среден род, ио, нејзин. Сега во македонскиот јазик именките се во различен род за разлика од германскиот. Wörterbuch. И јас одам со нејзиниот речник. И се еве го sie, лична заменка, das Wörterbuch е во среден род и ќе биде mit. Да, mit ihrem Wörterbuch. Данка. Следната е die Briefmarken во множина. Со лична заменка вие. Ајде, Наташа. Ова се нашите поштенски марки. Ете табелата од лево. Се слушаме, Наташа? Како ќе кажете, ова се нашите поштенски марки? Табелата за номинатив е од левата страна. Ајде, Ивана. Само нема сега да биде ist, туку ќе биде sind, затоа што Briefmarken, сега може и треба вака да ставам, така се во плурал. Das sind unsere Briefmarken. Јас ги барам нашите, не ве слушаме, Наташа. Само малку се слушна и се исклучи. Ајде, Ивана, јас ги барам нашите поштенски марки. Така е.
Briefmarken. И јас одам со нашите поштенски марки. Ево, сега еве ги. Ich gehe mit. Да, unseren. Тука не треба да додадеме на Briefmarken, бидејќи веќе завршуваат на Н. Ich gehe mit unseren Briefmarken. Следното е Hausaufgaben во плурал. Пак? Добро. Дали Наташа ја слушаме овој пат? Ме слушате? Сега да. Ето. Ајде. Ова се вашите домашни. Ја имате табелата од лево. Das sind eure Hausaufgaben. Richtig. Јас ги барам вашите домашни. Во акузатив. Ich suche eure Hausaufgaben. Така е, и јас одам со вашите домашни во датив. Ich gehe mit euren Hausaufgaben. Супер. Ајде сега и за цигаретен се во плурал ќе ги оставиме за Ивана, ајде за Zeitung. За зи формата за почит. А ова е вашиот весник, форма за почит, значи сега. Ова е вашиот весник. Das sind Не, ова е das ist женски род е Zeitung, така, само со голема почетна буква. Das ist ihre Zeitung. Јас го барам вашиот весник во акузатив. Ich suche Да, ihre Zeitung. така, ihre Zeitung. И јас одам со вашиот весник. Датив е тоа. Ich gehe mit euren Zeitung. Не вашиот, пак Извинете, ihren Zeitung. ihrer. Еве го женски род. Ich gehe mit ihrer Zeitung. Зашто е женски род? Зупа. Ајде за ди цигаретен, Ивана. Сега ќе бидам Сега е за зи, ама не во множина, ама не форма за почет. така. Das sind Да, ihre не, во номинатив. така, ihre cigareta. Цигаретен, добра. Јас ги барам вашите цигари, нивните цигари. Ich suche Ihre Zigaretten. Ich suche ihre Zigaretten. И јас одам со нивните цигари. Ich gehe Да, mit сега тоа. ihre, Mit ihren ihren Zigaretten. цигарет. Во суштина, најважното е следно. Кои глаголи се користат со номинатив, кои со акузатив, кои со датив, односно во датив не се користат глаголи, туку предлози. Потоа е важен родот на именката. Друго што е како олеснително е дека формите во акузатив се исти како во номинатив. Различни се само кај машкиот род. Сите форми добиваат наставка н. И кај дативот во множина, ако именката не завршува на н, тогаш се додава тоа н за да означува датив. Во случај да именката завршува на с, тогаш таа не може да добие и н. Тоа е во суштина
тоа се присвоените заменки. Во суштина секој род си има своја форма, меѓутоа тие наликуваат, односно наставките на присвоените членови се многу слични со определениот член, па така еве можам исто да направам една споредба. Тука кај дефинитар артикел да направам една табела, во која што табела ќе ги внесам сите, за да видите дека кога ќе направите споредбата во двата случаи, ќе видите дека се формите изведени од тој определен член. Ќе имаме номинатив, акузатив и датив. Дефинитар артикел значи определен член за машки род, женски род и среден род и на крајот множина. Во номинатив определениот член за машки род е деа, за женски род е ди, за среден род е das и за множина е ди. Во акузатив се менува само формата на машкиот род, која што од деа во номинатив преминува во ден во акузатив, а сите други форми остануваат исти, односно ди за женски род, das за среден род и ди за множина, а во датив се менуваат сите форми, па така имаме една форма за машки и за среден род, тоа е формата dem, една форма за женски род, тоа е деа, и формата за множина den, каде што исто така треба да се знае дека се додава n на именката. И ако сега ја погледнеме табелата, еве например во датив, таа е отворена, ќе видиме во машки род my name. Па тоа my name, како настанало од mine во номинатив, се додало тоа ем од dem во датив. Во акузатив исто е, ќе се вратам нагоре. Mine е основната форма на присвоениот член, присвоената заменка, а бидејќи ова определениот член преминува од деа во ден, тоа н се додава на присвоениот член и така натака. Значи во суштина определениот член и наставките ни помагаат и кај неопределениот, ни помагаат многу за присвоениот член. Сега продолжуваме понатаму, а тоа е страната 11 во учебникот и петтата вежба која што вели war schon verrückt, mein Onkel Willi. Hören Sie die Geschichte über Onkel Willi und sortieren Sie die Bilder. Ќе ја слушнеме приказната и според тоа што ќе го слушнеме, треба да кажеме по кој редослед се одвиваат овие слики. Тоа ќе слушнеме. Прва лекција 5.
Das erste Bild ist den ersten Teil im Geschichte. Was kommt danach? Што е после првата слика? Која е следна? Да не беше третава слика? Не, четвртата е. Значи прва е ова дека сакал многу да си лежи, па дека спиел до доцна, па потоа, бидејќи спиел до доцна, пекарата била затворена, па се расправал со шефот, тоа е 4, па 5 повторно дека се расправа и на крај дека се заминува да патува. Значи по редослед се 1, 3, 4, 2, 6 и 5. И како што слушнавме во самиот диалог, а и ја гледаме следната вежба, повторно ќе се занимаваме со перфект. Перфект сме го споменале неколку пати, меѓутоа денеска ќе го повториме. Прво што сакам пред да ја направиме табелата и да пишуваме и останати глаголи во перфект, сакам да се подсетиме дека перфект е всушност минато свршено време и се образува со помош на помошните глаголи haben или sein како помошни глаголи плюс партицип перфект од главниот глагол. Наташа, кога го користевме haben како помошен глагол? Haben го користиме како помошен глагол кога главниот глагол нема поместување од точка А до точка Б. Така, кога главниот глагол изразува мирување. Точно така. Ивана, кога го користиме sein како помошен глагол? Кога има движење. Така, кога главниот глагол изразува движење, а по движење се подразбира поместување од една кон друга точка. Наташа, на кое место стои помошниот глагол во исказна реченица? Помошниот глагол во исказна реченица е секогаш на второ место. На второ место. Ивана, на кое место стои помошниот глагол во прашална реченица? На прво место. На прво место. Наташа, на кое место стои главниот глагол во партицип перфект? Во исказна реченица. На крајот на реченицата Партицип перфект. Така. Ивана, на кое место стои главниот глагол во партицип перфект во прашална реченица? Напред. Главниот глагол Главниот глагол на крај. на последно место, така е. Да. Кој глагол, Наташа, се менува по лица? Помошниот или главниот? помошниот глагол го менуваме по лице. Така, помошниот глагол, бидејќи главниот е веќе во партицип перфект. Имавме повеќе начини на образување партицип перфект. Тука во оваа вежба можеме да забележиме 4 вида. Првиот вид беше, односно и се уште е, перфект кај правилните глаголи, кои што градат перфект со додавање на префикс ге и наставка те. Исто така тука се и вториот вид на глаголи во истата табела, односно неправилните глаголи, кои што градат перфект со додавање на префикс ге и наставка е на, а беа неправилни, затоа што во
или во сегашно време, во второ и трето лице еднина имаат промена, или пак во партиципи перфект менуваат нешто во нивната основа. Третиот вид, да го наречам, или втор вид тука, се деливите глаголи, каде што префиксот ге стои помеѓу префиксот на деливиот глагол и глаголот. Овие глаголи можат да завршат и на т и на н. Третиот вид се глаголи кои што завршуваат на ирен, кои што имаа правила кога градеа перфект. Тоа беа правилата дека не добиваат ге во перфект, дека завршуваат на ирт во перфект и дека градат перфект со помошниот глагол haben, освен глаголот пасиран, кој што означува промена на состојба и заради тоа гради перфект со помошниот глагол sein. И последниот вид, во оваа табела се глаголи се неделиви глаголи, односно глаголи со неделиви префикси. Постоја повеќе неделиви префикси во германскиот јазик. Овде е даден јас ќе ги споменам и ге, и фер, и цер, и ент, и ге. Сите тие префикси се неделиви, а тоа значи дека овие глаголи во перфект не добиваат ге. Сега оваа табела ќе ја направам и ќе ги внесеме прво овие глаголи, па потоа глаголите кои што се дадени долу, а потоа ќе ги повториме и глаголите haben и sein во претерито. Значи тука имаме низ целото перфект. Typ 1 und 2. Па ќе ги запишеме machen, gemacht и fahren, gefahren. Па Typ 3 anmachen, angemacht. Typ 4 telefonieren, telefoniert. И Typ 5 erkennen, erkennt. Тука само би додала, уште еднаш би ги напишала, бидејќи тие мислам дека се најспецифични. Неделиви префикси во германскиот јазик. Две точки. Ге, фер, цер, ент, б. Кога глаголот започнува на некој од овие префикси, не добива ге во перфект. А сега го имаме првиот глагол. Тоа е глаголот arbeiten. Ивана, во која група?
ќе го сместиме и како ќе биде неговата форма во перфект. Значи, кој глагол само? Arbeiten. Работи. Arbeiten ќе биде правилен глагол. Да, во првата група. И како ќе биде неговата форма во перфект и со кој помошен глагол ќе гради перфект? Со haben. Добре. А во перфект? Ich habe Gearbeitet. gearbeitet. Супер. Следен е глаголот tanzen gehen. Ајде, Наташа, во која група и како ќе биде неговата форма во партици перфект? И со кој помошен глагол ќе гради перфект? Со haben. Имаме gehen. Извинете, со sein. Со sein. Ќе биде ich bin tanzen gegangen. Richtig, ich bin tanzen gegangen. Super. Danke, Ивана. Следен глагол е глаголот backen. Backen беше правилен глагол? Неправилен. Неправилен беше backen. Да. Печ. Gebacken. Gebacken, да. Habe gebacken. Ich habe gebacken. Неправилен затоа што во второ и трето лице еднина добива умлаут. Ich backe, du bakst и sie es backt. Затоа е неправилен. Благодарам. Следниот е даден, тоа е штрајтен. Овој може би сме го споменале, а може би некако значење, значи се расправа. А неговата форма ќе биде sie haben, е дадено, sie haben gestritten. Значи целосно неправилен глагол. Меѓутоа завршува на ена. И е неправилен затоа што во перфект ја менува основата, инаку во сегашно време е правилен глагол. Следен е глаголот руфен. Ајде, Наташа. Во која група и како ќе биде формата на глаголот руфен? Во правилен глагол е. Да. Ќе биде ich habe gerufen. Значи не е правилен, туку е неправилен, пошто завршува на ена. Ich habe gerufen, меѓутоа е во првата колона, точно. Ich habe gerufen. Данка. Следниот глагол е пасиран, за него веќе кажав. Ивана, може само неговата форма да ја кажете. Ist passiert. Да, es ist passiert. Нека стои со лична заменка, es ist passiert. И следен во ова е глаголот fahren. Ајде, Наташа. Како? Fahren ќе биде со sein. Добро. Ќе биде ich bin gefahren. Richtig, ich bin gefahren. Повторно неправилен, затоа што во второ и трето лице еднина добива умлот. Ich fahre, du fährst, sie, es fährt. Ich bin gefahren. Пред да се преместиме на оние други глаголи кои што се дадени во вежбата под С, сакам да се подсетиме и на претеритум. За разлика од перфект, и претеритум е минато време, меѓутоа тоа време е минато несвршено време. Минато несвршено време, односно претеритум, користиме од глаголите haben, sein и модалните глаголи, не затоа што овие глаголи немаат своји форми во перфект,
Напротив, туку затоа што нивната форма во претеритум е поедноставна од таа во перфект, па така глаголите haben, sein и модалните глаголи се користат во претеритум кога сакаме да изразиме блиско и минато, односно далечно минато дејство. Сакам само да ги споменеме формите. Формата на глаголот sein во претеритум е waren, а формата на глаголот haben во претеритум е hatten. Кај овие глаголи важно беше исто така да се запомни дека во прво и трето лице еднина и во прво и трето лице множина имаат исти форми. И заради тоа се различни од другите глаголи, па глаголот waren го менуваме на следниот начин. Ich war, du warst и er, sie, es. War во еднина, потоа глаголот haben во еднина, ich hatte, du hattest, er, sie, es hat. Во множина ги имаме формите wir waren, ihr wart и sie waren. А кај глаголот haben, wir hatten, ihr hattet и sie hat. Ова се формите на глаголите sein и haben, односно waren и hatten, менувани по лица. Сега ќе се вратиме кај глаголите под C и истите ќе ги пишуваме повторно во оваа табела, каде што ќе ги кажуваме нивните форми во перфект. Првиот глагол е глаголот vergessen. Ајде, Ивана, како ќе биде глаголот vergessen во перфект? Vergessen во перфект. Тоа е во сегашно време. А во перфект ќе задржи истата форма, па ќе биде во последното, да. Како ќе кажеме јас заборавив? Ich vergesse. Јас заборавив во минато време. Ich habe vergessen. Ich habe vergessen. Да. Следен е глаголот kaufen. Ајде, Наташа. Ich habe gekauft, richtig. Следен verkaufen. Ајде, Ивана. Што значи verkaufen? Купува. Продава. Продава, да. Ich habe. Добро. Ich habe Verkauft. Глаголот kaufen, да, kaufen во перфект е gekauft, а verkaufen бидејќи не добива г, само ќе заврши на т и ќе биде verkauft. Ich habe verkauft. Danke. Следен е глаголот kommen. Ајде, Наташа. Комен е доаѓа, сега тоа ќе биде со sein. Добро. Ich bin gekommen. Gekommen. Со една останува, да. Ich bin gekommen. Следен е глаголот ankommen. Ивана?
Пристигнува. Пристигнува, доаѓа, значи их bin Да. ankommen. Делив глагол. Ich bin kommen an. Ich bin, што ве буни? Префикс, ова ге доаѓа помеѓу префиксот на глаголот и глаголот. Ich bin an gekommen. Angekommen, леле, да. Значи само префиксот ставете го пред ге. Ге го имавте горе комен, gekommen. Ankommen, angekommen. Само немаат ге тие префикси кои што ги запишавме еве долу, таму нема ге, само глаголот се завршува на ен или на т. Следен е глаголот bekommen. Наташа? Ова ќе биде со зајн. Нема да биде со зајн. Bekommen значи добила. Со хабен, ама нема да, затоа што има префикс бе, ќе биде их хабе bekommen. Така, ich habe bekommen. Не се менува ништо во формата на bekommen. Останува ист затоа што започнува на б. А и комен не се менува во перфект, затоа останува истата форма. А следен е глаголот anrufen. Пак делив глагол, ајде Ивана. Anrufen, значи rufen ќе биде ich habe Да, angerufen. Ich habe angerufen. Горе го имавме. Каде беше? Да, еве го. Rufen, gerufen. Сега anrufen, angerufen. Следен глаголот buchstabieren. Ова на македонски значи спелува. Ајде, Наташа. Што мислите? Ќе биде со хабен, их хабе, Ама се видете на ирен завршува. А глаголите што завршуваат на ирен не добиваат ге. Да, и завршуваат на јерт. Richtig. Ich habe buchstabiert. Супер. Следниот глагол е глаголот ausmachen. Се деливите кај Ивана, поведлете. Да. Да. Ich habe ausgemacht. Aus, nee, gemacht. Da. Machen, gemacht, machen, ausgemacht. Следен глагол stehen. Ајде, Наташа. Ова е неправилен глагол. Неправилен во перфект. Не, гештеет ќе биде, ама со нема да биде гештеет, туку ќе биде гештанден. Ich habe, haben ќе биде, ich habe gestanden. Тука ќе биде во првата. Ich habe gestanden. Стои, значи штееш. Затоа нема движење. И нема зајн. Verstehen. Ich habe verstanden. Richtig. И тоа во последната група, зашто започнува на фер, не добива ге. Ich habe verstanden. Зупа. Bestehen. Bestehen значи се состои. Ајде, Наташа. Ќе биде
Ich habe bestanden. А може да значи и положува. Положува испит. Фотографиран. Ich habe Да. fotografiert. Ich habe fotografiert. Richtig? Не добива ге, бидејќи завршува на ире. Suchen. Наташ, бара. Ich habe gesucht. Ich habe gesucht. Правилен глагол. Ich habe gesucht. И на крај besuchen, посетува. Ивана? Besuchen ќе биде ich habe besucht. Ich habe besucht. И сега ќе ја работиме следната вежба, каде што овие изрази кои што се дадени во Build лексикон, ќе ги прочитаме и ќе правиме реченици со нив, така што ќе напишеме прашања, еве ги тука веќе се дадени, можеме и реченици, исказни и прашања со различни лични заменки. Првото е Geschichten erzählen, ја пошто тука баш и не се гледаат, ќе ги пишувам и во продолжение, само во продолжение на перфект. Вака, Geschichten erzählen. Раскажува приказни. Ќе биде на македонски. Раскажува приказни. Ивана, како ќе кажете? Мојата баба раскажува приказни. Во сегашно време. После ќе ја правиме во перфект. Во сегашно време? Да. Meine Oma Geschichten. Глагол ни треба на второ место. Meine Oma раскажува Исто erzählen. Erzählt. Geschichte. Како ќе биде сега meine Oma erzählt Geschichten во перфект? Meine Oma hat Geschichten erzählen. Erzählen започнува на R, не добива Г, супер, меѓутоа ќе заврши на Т. И ќе биде erzählt. А како ќе прашат? Дали твојата баба раскажуваше приказни? Дали твојата баба ќе биде erzählt? Со помошен глагол треба да започнеме. Како? Со помошниот глагол треба да започнеме, да. Haben. Hat. Или hat deine Oma Geschichten Geschichte? erzählt. Так. Geschichten erzählt. Следното е draußen übernachten. Draußen übernachten. Преноќува надвор. Супер, надвор. Ајде, Наташа, како ќе кажеме мојот брат и јас преноќуваме надвор. Mein Bruder und ich Übernachten draußen.
Ајде сега во перфект. Mein Bruder und ich haben draußen Übernachtet. Übernachtet. Тука можеме да заклучиме дека и кога го имаме овде горе, можеме да заклучиме дека кога го имаме über како префикс и тој не добива г во перфект. Како ќе прашате? Дали твојот брат и ти преноќивте надвор? Habt. Твојот брат? Ама нели ќе биде во множина за двајцата? Да, haben. Haben du und dein Bruder? Haben deinen Bruder und du? Deinen затоа што се haben на почеток и бара акузатив. Haben deinen Bruder und du draußen? Да. Draußen übernachtet. Richtig. Супер. Следното е auf Bäume klettern. Auf Bäume klettern. Се качува на дрва. Еве нека биде, не знам, нека почне реченицата со Марко. Како ќе кажеме Ивана, Марко се качува на дрвја, на дрва. Марко klettert auf Bäume. Richtig. Како ќе биде оваа реченица сега во перфект? Марко hat auf Bäume klettert. Како ќе биде клетарн во перфект? Во перфект ќе биде Geklettert и ќе гради перфект со sein, бидејќи се качува. Има движење. Марко ist auf Bäume geklettert. А како ќе прашате, дали Марко се качуваше на дрвјата? Иде пак со sein, така? Да, со sein. Ќе биде ist Marko auf Bäume Да. geklettert. Geklettert, richtig. Следно е Fußballbilder sammeln. Собира сликички со фудбалери. Реченицата нека започне Наташа со ија. Ihr habt Fußballbilder gesammelt. Не во сегашно време сега. А за стварно зашто го напишавме во перфект, ја напишавме добро? Ќе напишеме се во сегашно. Ајде во сегашно. Во сегашно. Исто со ија. Замел. Да. Замел фудбалбилдер. Фудбалбилдер. И во прашална форма?
Дали вие собиравте сликички со фудбалери? Fußballbilder gesammelt. Filme gesammelt. Super. Следно е Sachen auf den Flohmarkt verkaufen. Sachen auf den Flohmarkt verkaufen. Продава предмети на пазарот за стари работи. Ивана, мојот татко продава предмети на пазарот за стари работи. Mein Mein Vater Vater? hat... Не во перфекција, во сегашно право. Во сегашно? Да. Mein Vater verkauft Така е. Sachen auf den Flohmarkt. Sachen auf den Flohmarkt. Ајде сега во перфект. Mein Vater hat Sachen auf den Flohmarkt verkauft. Да. Flohmarkt verkauft. И како ќе биде оваа реченица ако ја направиме прашална? Hat. Deinen Vater ќе биде? Deinen Vater Sachen auf den Flohmarkt verkauft. Verkauft. Се останува исто. Да. Добро. Verkauft. Super. Потоа е Einradfahren. Вози... Како се вика овој со едно тркало? Велосипед со едно тркало? Мислам да станам мозокот. Македонски. Некој чуден велосипед. Не, има и на македонски некој чуден. Ете така ми требаше и мене некој да ме насме. Ке пишам, вози некој чуден велосипед. Айнрад. Не знам како им беше името на тие со едно тркало велосипед. Чудни. Нема. Не стварно. Добро, вози велосипед со едно тркало. Со едно... Има збор. Ајде, кој сега? Тие возат велосипед со едно тркало. Sie fahren Добро. Einrad. Sie fahren Einrad. Тие возеле велосипед со едно тркало? Sie haben Фарене. Sie sind Einrad gefahren. Да. И дали тие возеле велосипед со едно тркало? Sind Sie Einrad gefahren? Gefahren, да. Супер. Потоа е скейтборд фарен. Ова е јасно, вози скейт. Нека почне реченицата со Ана. Ајде, Ивана. Ana hat Сега во сегашно. Ana fährt Skateboard. Ана феат скейтборд.
Добро. Во минато, во перфект. Ана ќе биде Ана ќе биде тука со зин. Да, со ист. Ана ист. Ана ist Skateboard gefahren. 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 И дали Ана возела скейтборд? Ist Anna Skateboard gefahren. Richtig. Danke. Comics lesen. Comics lesen, чита стрипови. Мојот татко чита стрипови. Наташа. Mein Vater. Mein Vater liest Да, Comics. добро, во перфект. Mein Vater hat Comics gelesen. Richtig. Дали твојот татко читал стрипови? Hat deinen Vater Comics gelesen. Richtig. Danke. Zeichnen. Zeichnen, црта. Ајде Ивана, јас цртам. Ich zeichne. Ich zeichne. Јас цртав. Ich habe gezeichnet. Gezeichnet. И дали ти црташе? Hast du gezeichnet? Gezeichnet. Super. Computerspiele spielen. Моите деца играат компјутерски игри. Наташа. Meine Meine Kinder Kinder. spielen Computerspiele. Да. Моите деца играат компјутерски игри. Meine Kinder haben Computerspiele gespielt. Richtig. И дали твоите деца играат компјутерски игри? Дали твоите деца? Haben. Твои. Haben deine Kinder Да. Computerspiele gespielt. Така е. Супер. Mit Puppen spielen. Mit Puppen spielen. Си игра со кукли. Како ќе кажете, Ивана, мојата ќерка си игра со кукли? Meine Tochter spielt mit Puppen. Да. Мојата ќерка си играше со кукли? Meine Tochter hat mit Puppen gespielt. Richtig. И дали твојата ќерка си играше со кукли? Hat deine
Super. Süßigkeiten essen. Süßigkeiten essen. Јаде сладки. Детето јаде сладки, Наташа. Das Kinder, Das Kind во еднина. das Kind, Da. Ednina, das Kind isst Süßigkeiten. Süßigkeiten, да. Јадеше сега во минато време? Das Kind hat Süßigkeiten gegessen. Super. Süßigkeiten gegessen. И дали детето јадеше сладки? Hat das Kind Süßigkeiten gegessen. Richtig. Süßigkeiten gegessen. И последното што остана е Witze erzählen. Witze erzählen. Во заредо раскажува вицови. Бидејќи го имавме Ивана, може нека биде и со иш, и јас раскажувам вицови. Ich erzähle Ich erzähle Witze. Witze. Во минато, во перфект. Ich habe Ich Witze erzählen. erzählt. Erzählt. И дали ти раскажуваше вицови? Hast du Witze erzählt? Erzählt. Super. Супер. Одлично. И сега ќе одим уште на последната страна. Тука има едни зборчиња кои што сакам да ги објаснам и да ги дополнам. А станува збор, и не морам да ги дополнам, доволна се. Станува збор за зборчињата zuerst, dann, danach и zum Schluss. Овие зборови ги користиме за кога раскажуваме некој тек на некое действие. Ќе запишам под цртичка раскажување случка според тек на случување и ќе ги запишам зборчињата под број 1. Значи, секогаш кога започнуваме да раскажуваме, го користиме зборчето zuerst. Тоа на македонски значи најпрво. Потоа следуваат зборовите dan и danach со исто значење. Dan и danach со значење потоа. Dan, потоа. И danach, потоа. И на крајот го користиме зборот zum Schluss. Што значи, впрочем, на крај. Многу е важно, сега ќе направиме и примери според овие тука што се дадени зборчиња. Многу е важно да знаеме дека кога ги користиме овие зборови на почеток од реченицата, после нив треба да дојде секогаш главолот менуван по лице. Највеќе го истакнувам тоа затоа што zum Schluss е составено од два збора, меѓутоа се смета дека доаѓа како прва позиција, бидејќи едното без другото не може, и после него секако мора да дојде
глагол. Имаме тука дадено еве, например, со nicht gern gearbeitet. Ова се однесува на Ункел Вили, приказната која што ја слушнавме. А Наташа како ќе кажеме? Најпрво, Чичко Вили не сакаше со задоволство да работи. Во перфект. Да, во перфект. Zuerst Zuerst hat Onkel Willi nicht gern gearbeitet. така. Добро. Ајде сега со дан. Како ќе кажеме, Ивана, потоа тој сакаше со поголемо задоволство да оди да танцува. Dan. Onkel Willi Ist, ни треба помошниот глагол. Ist er, ist der lieber tanzen gegangen. се извинува. Ist er lieber tanzen gegangen? Следната реченица со данах, како ќе кажеме сега, Наташа, потоа неговиот татко беше болен, со фата кранк. Danach Сега во претерито. danach Ва, да. danach war Како ќе биде сега неговиот? Сега ќе... ihren Vater Тоа е нејзиниот. Sein. Sein Vater. Krank. sein Vater krank. Знаете зошто е sein, а не е seinen? Во кој падеше реченицата? Во номинатив. Затоа е sein, а не е seinen. Да беше во акузатив, ќе беше seinen Vater. Во ред, благодарам. И како ќе биде на крај? На крај си купи мотор. Со Motorrad gekauft. Zum Zum Schluss Schluss. zum Schluss Глагол ни треба после. Глагол. zum Schluss Motorrad gekauft. Hat er Motorrad gekauft. Супер. Значи ќе го запишам тоа како правило, дека по овие зборови секогаш следува глагол. И тука би ја завршила првата лекција и би се префрлила на вежбите во работната тетрадка. Работната тетрадка на страна, таму од почеток ќе работиме. Страната е 6. На почеток ќе ги повториме членовите од семејството. Минатиот час ги споминавме зборчињата швига, мута, сите што се со швига и кажавме дека швига мута тука има, значи свекрва, швига тохта значи сна, швига зон значи зет, швига фата значи свекор и во германскиот јазик како што има за
Елтern збор, така има и за Швига Елтern. Кај нас немаме збор еден, па велиме дека Швига Елтern значи свекор и свекрва. Првата реченица пример вели die Schwester von meinem Vater ist meine Tante. Односно сестрата на мојот татко е моја тетка. Б. Ивана. Die Tochter von meiner Schwester ist meine Schwester. Да. Nichte. Нихта. Што е нихта? Внука. Внука, richtig. Super. С. Наташа. Die Tochter von meiner Tante ist meine Cousine. Кузина. Ja. Кузина. Д. Ивана. Mutter von meiner Frau ist meine Schwiegermutter. Schwiegermutter. Schwiegermutter, richtig. И Е. Наташа. Von meinem Sohn ist meine Schwiegertochter. Ja, ist meine Schwiegertochter. Super. Посесив артикел им номинатив. Ordnen Sie zu. Значи многу убаво стои им номинатив. Да ве подсетам, глаголи кои што секогаш се користат во номинатив се глаголите sein, kosten и heißen. Kosten чини, heißen се вика. Првата реченица sind das ihre Schlüssel? Herr Wiss. Зошто со голема буква Ире? Затоа што се обраќаме со почит. Дали се ова вашите клучеви, господине Вис? Zwei. Ивана. Wo habt ihr ein neues Auto? Nein, das ist nicht unser Auto. Да. Ај сега кажете ми зошто е unser Auto. Unser во ред, горе е дадено нашиот, меѓутоа зошто е формата unser? Нашето. Das, више со црвено. Das ist nicht unser Auto. Плюс номинатив. Плюс номинатив. Заради тоа што номинатив го користиме со глаголот sein, односно ist. А зошто е unser? Од кој род е именката ауто? Das Auto. Das Auto. Значи, уште еднаш ќе запишем. Правилото. Вака вели. Глаголот го определува падежот во реченицата. А родот на именката ја определува присвојната заменка. Значи, според глаголот го гледаме падежот, а според родот на именката го определуваме, односно го формираме присвојниот член, односно присвојната заменка. Ајде 3, Наташа. Sind das eure Fahrräder? Добро. Sind das eure Fahrräder? Сега ќе го запишам.
sind das eure Fahrräder? Ајде сега. Реченицата е во кој падеш? Наташа. Реченицата во номинатив. Во номинатив. Заради глаголот sein. Така ќе го обележам. Заради sein е во номинатив. А зошто е eure? Вашиот велосипед. Во множина се. Fahrräder се во плурал. Да, das Fahrrad во еднина, die Fahrräder во множина. Така, значи, и ова требаше го обележам. Заради ова и заради ова е eure. И Ивана? Ist das Ihr Hund? Nein, das ist Ihr Hund. Каде е големото, каде е малото ија? Значи, големото ќе биде на првата реченица, Така, а другото ќе биде на да. Ist das Ihr Hund? Ќе биде во номинатив. Заради sein. А зошто ќе биде ија? зашто се браќаме со вие. Со почит да и од кој род е именката Hund? Das Hund, Der Hund. Der. der куќа. Куќето, да. А втората реченица е Nein. Das ist Ihr Hund. Повторно во номинатив. И ија затоа што хунд пак е истото, е именка од машки род. Како ќе ги преведете двете реченици, Ивана? Ist das Ihr Hund? Дали е ова вашето куќе? Nein, das ist Ihr Hund. Това ќе биде... Тоа е... Се извинувам. Nein. Благодарам, здраве да имате. Nein, das ist Ihr Hund. Втората ќе биде... Тоа е Неизино. невиното куќа, така. Рехтиш. Зупа. И сега имаме долу ergänzen Sie die possessive Artikel aus A und die fehlenden Formen in der Tabelle. Ова е само во номинатив. Der Neffe е внук. Како ќе кажеме, Наташа, ова е неговиот внук. Еве со е. Само по еден пример ќе дадеме. Ist. Das ist. Das ist. Das ist Sein. Неговиот е sein. sein Nef. Sein Neffe. Се сеќавате на Ванила и на Ото кукичката? Куките двете од играта? Епа тогаш ги учевме sein и ihr. Das ist sein Neffe. So das Enkelkind. Ивана, како ќе кажеме, ова е нивното внуче? Das ist Ihre... Не, за вие зборуваме сега. А не, за ија, извинете, убаво реков јас. Das ist Ihr Enkelkind. Das ist ihr Enkelkind. Ајде за ниште. Како ќе кажете, Наташа? Ова е незината внука. Das ist. На зи, сега за овде го бараме, за зи. Незината.
Sein беше за машки, ија беше за женски. Das ist ihr. Ире, бидејќи е женски, das ist ihre Nichte. И ова се нашите Schwiegereltern, Ивана. Das ist eure Добре, вашите, да се Schwiegereltern. das Нашите ќе биде unsere, unsere. das sind unsere Schwiegereltern. Сега имаме на следната страна баш таква вежба. Markieren Sie die Possessivartikel im Akkusativ und die Possessivartikel im Dativ. Ergänzen Sie dann die Tabelle. Значи само во акузатив и во датив, и тоа само за наш и за ваш. Првата реченица. Viele Grüße aus Wattewille. Fast hätten wir unseren Flug nicht mehr bekommen. Оваа реченица е во акузатив, бидејќи го имаме глаголот hätten. Вака ќе го направиме. Го напишеме тука и во акузатив пример. Значи ќе биде fast hätten wir unseren Flug nicht mehr bekommen. Оваа реченица е во акузатив. Заради глаголот ich hätte nie bekommen, се едно. И зошто е сега unseren? Затоа што флук е именка од кој род? Од машки. Од машки род. А акузатив машкиот род ја менува својата форма. Затоа е unseren. Ајде следната реченица. Наташа. Doch wir hatten Glück. Das Flugzeug war nicht Пунктlich, ја. До Б. Со се Б, зашто тука го имаме nur mit unseren Koffern hatten wir Pech. Ајде сега, точка има. Во кој падеж е оваа реченица? Во dativ. Зошто? Супер. Значи, nur mit unseren Koffern hatten wir Pech. Оваа реченица е во датив заради предлогот mit. Датив, mit. Сега, зошто имаме unseren, Наташа? Затоа што коферн е во среден род. Не, коферн е во плурал. Имаме и ен, што се додава во датив плурал. Значи, заради ова имаме unseren и уште дополнително на датив ни укажува и ова н, кое што го додаваме исклучиво во датив плурал. Nur mit unseren Koffern hatten wir Pech. Danke. Следната реченица, Ивана. Wir haben lange auf Да, да. Wir haben lange auf unser Gepäck gewartet. Ајде сега. Wir haben lange auf unser Gepäck gewartet. Во кој падеше оваа реченица, Ивана? Акузатив. Според што гледаме? Гледаме според Така е, според Хабен. А зошто unser? Unser, затоа што Gepäck
Од кој род е именката Гепек? Гепек е од Што ме унзер ќе биде од? Ако беше машки ќе беше како горе. Унзерен, од среден не се менува. Од среден. Значи заради тоа што е Гепек не се менува и е унзер. Wir haben lange auf unser Gepäck gewartet. Следната реченица, Наташа. Dann hat man uns eben gesagt, wir schicken Ihnen das Gepäck nach. Добре. До де? Erst. Erst spät abends waren wir in unserem Hotel. Да. Значи имаме erst, spät abends, waren wir in unserem Hotel. Во кој падеше оваа реченица, Наташа? Во датив, Зошто? унсерем, ама не знам зошто е во датив. Па ако не е глаголот, што ни кажува? Што може друго да ни каже? Во датив претежно и не се глаголите, туку предлозите. Ама, In. да, Да, и заради тоа е во датив. И зошто е унзерем? Од кој род е именката хотел? во машки род е теа хотел. Не, das хотел. Во средене, ама иста им е формата. Идеја и das има иста форма во датив. Унзерем, заради тоа што е das хотел. И последната реченица, ајде Ивана. Nach 2 Tagen haben wir unsere Koffer und unsere Tasche endlich bekommen und wir waren glücklich. Nun fangen die Ferien richtig an. Да, nach 2 Tagen, јас само првиот дел ќе го напишам, nach 2 Tagen haben wir unsere Koffer und unsere Tasche bekommen. Endlich bekommen. Ова е во акузатив, зошто? Заради тоа што имаме haben. Добро. А зошто прво унзере? Првото унзере, зошто? Ради кофер. Во кој род е кофа? Тоа ни е во das кофер. Во множина се тука. Во множина ствари ти кофер. Ти кофа. А зошто е второто? Така, тоа е во еднина. Унзере Таша, затоа што е ти Таша во еднина. Така. И сега ако го гледаме ова од десната страна, истото можеме и ние под реченициве, за да ни биде уште појасно, да ја направиме табелата и да ги внесеме формите. Значи, во левата страна акузатив, а десната датив. Одат по редослед. Можев и да ги ставам. Не. Вака, тука да стои. Машки род, женски род, среден род и множина. Ајде, Наташа, како ќе бидат формите во акузатив? Од речениците, да. Како ќе бидат во акузатив за машки род? Наш. Наш. Еве го. Одма еве го тука. Во првата реченица сме го кажали.
Unseren е за машки род. Како ќе биде за женски род? Па, Унсере. unsere. Како ќе биде во среден род? Унсерен. Во среден род не се менува ништо. Unser. И во множина? Унсер. Unsere. Исто како кај женскиот род. Ајде сега во датив, Ивана. Сите форми се различни, ги имаме и во речениците. Како ќе биде за машки род? За машки род во датив ќе биде унсер... Unserem. Унзерем, само Исто како среден, еве го. И среден е исто. Unserem. Како ќе биде за женски род? унсере. Unserer. И за множина? Унзерен. Unzeren. Плюс да не го заборавиме ен на именката. Да, на име. И пак се враќаме на оваа табела што ја направивме тука. Еве ги наставките. Истите кои што ни требаа и сега за во табелата, за во акузатив и за во датив. Следната вежба е вежбата 6. Was ist richtig? Kreuzen Sie an. Што е точно? Обележете. Сега тука ги има, верувам, сите падежи. Ќе започнеме од примерот. Јас ќе го прочитам. Was willst du werden? Vielleicht Bäcker, genau wie mein Vater. Und Наташа, што ќе биде точно во вториот дел од реченицата? Und mein Brüder. Und mein Brüder имаме. Браќа. Браќа. Ќе биде meine. Meine Brüder. Данке. Б. Иван. Првиот дел само прашањето и одговорот. Was ist denn eure Vater von Beruf? Оја, така, оја. Vater von Beruf, Was ist euer Vater von Beruf? Во кој падеше ова прашање, Ивана? тука имаме, значи, зајн, ова е во номинатив, имаме Зошто е сега оја? Од кој род е фата? фата, теа фата, Теа фата од машки род. машки род. Добро. Ајде одговорот, Наташа. Schauspieler musste Не, ова не го направивме пред шаушпила. Одговорот. Was ist denn euer Vater von Beruf? Unser Vater ist Schauspieler. Ja, unser Vater ist Schauspieler. Секогаш кога имаме на почеток од реченица присвоен член, а немаме контекст, тогаш го користиме во номинатив, бидејќи подметот во реченицата е секогаш во номинатив. Меѓутоа, доколку имаме контекст на реченица, односно нешто што следувало во датив, да речеме, и реченицата која што следува потоа, иако е на почеток, ќе биде во датив. Во овој случај ќе биде unser Vater ist Schauspieler. Следната реченица, Ивана? Schauspieler, само да видам до кај сме. Schauspieler, musstet ihr auch Schauspieler werden? Nein, ich finde ihren Beruf langweilig.
Ich, Има mhm. има so viele Textlernen. Зошто нема да биде Ирен? Цело време се зборува за фата. А така, да, Ирен. Ирен е неизин. А бидејќи се зборува за фата, ќе биде Sein, зајнен. seinen. А, неговиот. Неговиот. Nein, ich finde seinen Beruf langweilig. Во кој падеше оваа реченица, Иван? Finde seinen, finden е глаголов акузатив. Така е. Плюс акузатив. Заради finden. А зошто е зајнен? Заради Беруф, Во кој род е именката Беруф? das Beruf, Што ме зајнен? seinen, ja, Теја Беруф. Ако беше таз Беруф, ќе беше зајн. Ама бидејќи е деја Беруф, затоа е зајнен. Добро, ајде следната реченица, Наташа. Ja, das stimmt. Aber ja, das stimmt. Aber unsere Tante ist Tänzerin. Тенцерин. Tänzerin. Во кој падеш ќе биде реченицата? Ќе биде во номинатив. Значи, Ќе биде aber unser unsere Tante ist Tänzerin. Во женски род. Да. Значи, aber unsere Tante ist Tänzerin. Плюс номинатив. И без да го има глаголот зајн е подмет во реченицата. Ist. А unsere, затоа што танте е именка од женски род. Ти танте. Добро. Ивана, следната реченица. sein Beruf finde ich toll. Има finde, акузатив ќе биде. Ирен, Ирен Беруф finde ich toll. Ihren Beruf finde ich toll. Супер што забележавте. Дека е во акузатив. Се научихме 20. Заради финден, затоа обележувам со сите бои. А Ирен, Ирен, зашто Беруф е од машки род. И мене не ми е проблем 100 пати да повторам. Леле Петрке, алал да ви е, значи, ефтен детално това. Вие не ме знаете од почеток, мене граматиката ми е пасија. Да, пасија ми е граматиката. Ајде следната реченица, Наташа. In unserer Familie gibt es viele Ärzte. Mein Opa und mein Vater finden
Unseren Beruf toll. нивната професија. Нивната Ihren Beruf toll. Да не го пишувам истото. Finden акузатив, Ihren, затоа што Beruf е од машки род. Ајде следната, благодарам. Следната реченица, Ивана. До кај сме бе? Meine Schwester. Meine Schwester hat auch Medizin studiert, doch am Anfang war es nicht einfach für sie. Aber Studium hat ihr gefallen. Aber ihre Studium ihre. Ке биде ihr Studium, Ja, aber ihr Studium hat ihr am Ende gut gefallen. Оваа реченица е во акузатив. Заради haben. А зошто ihr? ihr Studium Од кој род е студиум? машки. Ако беше машки, ќе беше ihren. Ja, значи ќе биде Das Studium. Супер, благодарам. Наташа, последната реченица. Seinem За неиза се работи. und mit ihrem за неиза. Да. Mit ihrem, ќе биде точно. Und mit ihrem Job ist sie nun sehr zufrieden. Така. Това е во датив. Да. Und mit, и пак, ака Job сме се. Und mit ihrem Job ist sie nun sehr zufrieden. Ова е во датив, плюс датив, заради mit. А зошто е ihrem? Зошто Job е во машки род. Во среден. Да, Job. Ама исто е како машкиот род. Е, па толку сега за сега номинатив, акузатив, датив, сега перфект малце. Пак. Првата реченица е да така, това беше лесно, сега одиме на полесното. Meine Schwester und ich haben als Kinder viel gestritten. Ај, сега оваа реченица, Ивана е наред. Прво оваа реченица е во перфект, ајде да ја направиме во сегашно време. Сегашно време, meine Schwester Дали во сегашно време ни треба помешан главок? Не. meine Schwester und ich als Kinder wir Gestritten беше streiten. streiten. Meine Schwester und ich streiten als Kinder viel. Следната реченица. Наташа. Es gab ein Unwetter, aber wir haben Glück. Сега во претеритум треба да ја направиме. Бидејќи има хабен. Aber wir Хатен. hatten Aber wir hatten Glück. Добро. Тие што се во претеритум не ги правиме во сегашно време. Само тие во перфект. Ајде следната, Наташа. Es hat Внимавајте, пасиран го имате.
промена на дејство. Aha. Es ist Da. nicht passiert. Es ist nichts passiert. Како ќе биде во сегашно време? Es passiert nichts. Es passiert nichts. Супер. Следната реченица. С. Нема деливи глаголи среќа. Ивана, повелете. Ich habe dich rufen. rufen wo perfekt? Gerufen. Добро, ich habe dich gerufen, aber до крај сега. Program aber du Hast. Mich leider nicht gehört. Да. Aber du hast mich leider nicht gehört. Ајде се оваа реченица во сегашно време. Во сегашно време нема ге. Ich rufe dich, aber hörst Супер. Па се добро, малце со размислување, ама сами ја направивте реченицата. Благодарам. Ајде следната, Наташа. Ајде вака. Jan hat mir gesagt. Добро. Да продолжам? Да, до крај. Jan hat mir gesagt, Alina hat ihre Prüfung Bestanden. Bestanden. Значи, Jan hat mir gesagt, Alina hat ihre Prüfung bestanden. Ајде сега во сегашно време. Jan sagt mir. Ама и Мија треба да стои. Jan sagt mir. Така е. Зупа. Ајде следната. Две имате, ама последниот деливиот глагол е за Наташа, да не се секира Ивана. Да. Нема куртулење. Ајде Ивана. Ама нема да биде хат, туку ќе биде, или хапт, туку ќе биде? Haben. Добро, ајде да напишам. Letzte Woche haben wir Javier und Michelle
Besucht. Добро. Ајде, сегаш на време. Ивана? Eko sad bez letzte Woche. Wir haben Michele. Нема да има хавен. Da. Wir suchen Javier und Michael. Глаголот е besucht. Wir besuchen Javier und Michael. Супер. Данка. И последната. Наташа, нели рековме? Нема кортулување. Нема спас. Нема спас. Sie hat. За нив се, за множина. Sie haben. Ама внимавајте, глаголот е умциен се цели. Aha. Sie sind umgezogen. Така е. Наташа не се плаши од ништо. Sie sind umgezogen, richtig. А во сегашно време? Сега да ве видам, ајде. Дели фе главолот уште еднаш да повторам. Да, тие. Richtig. Супер. Значи не ви е перфект толку страно тело ни на двете, супер сте. Имајте убава вечер. Супер работевме денес, се слушаме во среда повторно. Уште граматика. Јас во среда нема да можам, имаме некоја семена пробиранка за воспитание. Убаво да си поминете, ако сакате, ќе пишам во групата, ако сакаат да го префрлиме за во четврток, мене не ми е проблем никаков. Ќе пишам во групата, па ако се, да. Го преслушам, затоа што ова ние поприлепски тераме на Со паричка, со се. Убаво да си поминете. Се слушаме, пријатно.